Украина слави за ослободувањето на градот Херсон, позициониран на југот од земјата кој беше окупиран од руските трупи речиси од почетокот на руската војна интервенција. Доцна синоќа во главниот град Киев, голем број луѓе се собраа да прослават за ваквата вест. Светските медиуми пишуваат дека ова е пресвртница за Украина, иако дел од војните експерти повикаа на предпазливост по изненадувачката одлука Русија да ја повлече својата војска. Ми любимо Україну, ми любимо Херсон, ми всі Україна, ми чекаємо ЗСУ, ми чекаємо закінчення цієї війни поразкою Росії, тому що Україна переможе. Вдячність нашим ЗСУ, наші хлопці неймовірні, слава Богу, слава ЗСУ, слава нашій Україні. Украинскиот председател Володимир Зеленски вчерашниот ден го опиша како историски, но и предупреди дека Херсон се уште не е целосно исчистен од непријателот, а деталите за руското повлекување и идната стратегија за војната во Москва вели дека се уште не е јасна. Своје, ја счастливий бачити як люди попри всі загрози, попри репресії, знущання окупантів, берегли українські прапори, вірили в Україну. І навіть коли ще місто не повністю очищена від ворожої присутності. Сепак Киев наведува дека Москва и понатаму представува голема закана, а тоа го потврдуваат и информациите кои ги објавија руските војни представници, во кои се вели дека земјата одржува големи војни вежби во Белорусија, што пак експертите ја гледаат како нова закана и можно отворање нов фронт во земјата. Украинските власти пак соопштија дека земјата гради армирано бетонски ѕид и други видови барикади на границата со Белорусија. Советникот на украинскиот председател Кирило Тимошенко информира дека ѕидот е долг 3 километри, прекриен е со бодликава жица и е подигнат во регионот Волин на границата со Белорусија.